Струмица бара оставка од Заев. Нема друга општина каде парите на граѓаните така недомаќински се трошат и разграбуваат. Не само што услугите за превоз, кои ги плаќа општина Струмица, се скоро двојно поскапи, туку и фирмите кои ги добиле ваквите преплатени бизниси се фирми на функционери на СДСМ. Фирмата на функционерот на СДСМ, Лефтер Андонов, Тритерол Доел, не е единствена која добила близу 1 милион евра бизниси од општина Струмица. Тендери од општина Струмица добиле уште други две фирми на Лефтер Андонов со име Тритерол Бенз и Тритерол Турс Доел. Во игра се милиони, а фирмите на Лефтер се апсолутно фаворити за добивање на сите тендери во општина Струмица. Преку фирмите Тритерол Бенз, функционерот на СДСМ Лефтер Андонов ја снабдувал општина Струмица со нафта, па така во ист ден Тритерол Бенз добива три тендери во декември 2012 година во висина од 1,5 милион денари. Истата фирма уште еден тендер претходно добила во висина од 389.400 денари. Истата Тритерол Бенз тендери добила и од струмичкото јавно претпријатие Комуналец, и тоа во ист ден во висина од цели 12 милиони 120 илјади денари. Во 2014 година, третата фирма на Лефтер Андонов, фирмата Тритеролс Турс, исто така добила тендер од општина Струмица од додатни 115.640 илјади денари. Со други зборови, фирмите на функционерот на СДСМ Лефтер Андонов се апсолутно фаворити на сите тендери на општина Струмица. Кланот Заеви се зголемува и збогатува преку уште една фирма.